Од 22 до 28 јануари оваа година, делегација од професори и ученици од Општинското средно училиште Мирко Милески од Кичево беа во официјална посета на Брисел, Белгија, во рамките на проектот Еразмус Плюс, интегрирана програма на Европската Унија во областа на образованието, обуката и младите, и генерално им нуди можност на корисниците за обука во странство или креирање на заеднички проекти на теми од заеднички интерес помеѓу различни партнерски институции. Темата на која работеа учесниците во овој проект беше лобирање во Европската Унија. Морам да истакнам дека тимот на професори неуморно работеше во подготовката на апликацијата, која беше задолжителна да се прати минатата година. После успешното спроведување на апликацијата, нам ни беше одобрен грант за користење на средства за реализација на сите активности кои ги предвидовме во овој проект. Главната цел на овој проект е креирање наставни материјали од областа на рекламирањето и лобирањето. Како главен продукт очекуваме од целиов овој проект да бидат материјали кои што ќе бидат наменети исклучиво за наставата во економските предмети и ќе бидат опфатени во националните програми на Бирото за развој на образование и Министерството за образование. Така што сметаме дека учениците би имале во иднина многу подобра основа за лобирање. Учениците вклучени во овој проект со големи импресии и впечатоци од учеството на проектот во Брисел. Најпрво би сакал да кажа дека беше прекрасно патување на кој запознавме многу пријатели за цел живот и исто така научивме многу работи поврзани со темата, затоа што беше проектот. Проектот продолжува во Финска на тема Лобирање во пракса, во Македонија на тема Логоа и брендови и завршува во Летонија на тема Маркетингот во пракса.